Здраво дечки, ова е новиот Nissan Qashqai, ова е мое прво официјално искуство за тест со Nissan. До сега сум имал само приватни можности да возам Nissan и да видам како изгледат, како се однесуваат. Ова е новата генерација и мора да признам дека во поглед на дизајнот изгледа феноменално. Некој кажува дека Nissan Qashqai е првиот кросовер кој што се појавува на пазарот конкретно во Европа, но не е така, е еден од првите, но дефинитивно е најзначаен и можеби најбаран во Македонија во овој сегмент. Во поглед на дизајнот, ако ги споредувате генерација со генерација претходно, може да не видите драстични разлики, што е интересно бидејќи е задржан тој негов оригинален дизајн, оригинални црти, но сепак е многу модернизиран. Пример, предниот дел со светлата и со маската. Приметив еден интересен детал што овие отвори се реални. Од страна ги приметувате овие нови црти поостри, тоа е нели денес малце по-модерно да се истакнуваат повеќе тие линии. И на задниот дел можам да приметам дека сега буквите се гордо испишани, обично стоја од страна и нормално имаме нова светлосна група. Сега во поглед на багажникот, имам тука неколку интересни работи што ги приметив, покрај тоа што е огромен багажникот со доволна големина за товарење на поголеми багажи, но има еден детал, е оваа даска која што во другите модели, пример како кај Kia, доаѓа како една даска да се преклопува, но е една даска и некој пат знае тоа да не биде баш практично. Тука се две посебни, како што можете да видите и можете да извадите конкретен дел кој што ви е потребен. Втора работа е равна со ивицата на браникот и трета работа што има дополнителни остави од страна. Нормално ги има моите милени куќи за качалки, имате и приклучок за струја. Користете ги куќите и за качалките бидејќи стварно се многу практични, особено ако носите кеси и ранци, наместо ви се тркалаат из багажникот, можете едноставно да си ги закачите и да имате мирна воžња. Сега да се префрлиме внатре. И еве сме сега конечно внатре. Прво започнам со задниот дел. Мора да признам дека очекував малку повеќе простор за нозете. Да не се разбереме, сосема е комотно, имате доволно простор, дури можам да ги спуштам нозете под предно седиште и да имам малце поудобна положба, но едноставно само очекував, за разлика од надворешниот дизајн, очекував малку повеќе простор тука. Секако ова седиште наместено според мојата возачка положба, па можеби ради тоа малце вратено наназад, но од друга страна е многу удобно да се седи на овие седишта, исто така многу удобно и на предните седишта, буквално едни од најудобните и најанатомските седишта можам да кажам. Од друга страна ми се допаѓа што доле имате рамен под, нема проблеми за седење со тројца патници, имате два USB порта, од кои што едниот е USB Type-C, другиот е стандарден порт и ако можете приметите малце темно тука позади, бидејќи овие стакла се затемнети, што ми се допаѓа, давате на приватност за од надвор кога ве гледат, но од друга страна, ако сакате светлина, имате цел покрив панорама. Ја обожавам панорамата, треба да има во секој автомобил. Ова е идеално, можете да гледате звезди, неба, што сакате можете да гледате, едноставно многу убав детал и многу добра работа што треба да ја земете во опрема. Како прво ви дава светлина, како второ ви дава многу поубав поглед. Тоа е што се однесува за тука позади, да, нормално имате наслон за рака, ISOFIX куќи, но од тука ќе се префрлиме на предниот дел, бидејќи мора да признам Nissan ова што го направиле, што успеале да го искористат е стварно за пофалба, толку многу меки, толку многу квалитетни материјали се искористени, но и толку многу добро е се изработено внатре да ви е буквално кеф да чепнете, да фатите да го фатите буквално секој детал од интериеров. Браво за Nissan, стварно браво за Nissan, бидејќи не очекував да има волку многу добри материјали низ целиот интериер. И една друга работа што ми се допаѓа, тоа што нема пијано пластика, нема толку многу и нема поставено на клучните елементи кај што може да се изгребе, пример како тука доле кај мењачот, ставена некоја пластика со интересна шара која што
никој пат нема да ви се изгреба како таа пијано. Од друга страна, тука е инфозабавниот систем кој што функционира стварно многу добро, многу лесно се навикнува, лесно можете да влезете во било кое мени што ви е потребно. Исто така ќе приметите дека и копчињата од клима уредот се многу уредно поставени и доста лесно се функционира секој елемент од климата што е потребно, дали се греачи за седиште, дали се греачи за волан, дали сакате да дува од горе, од доле, на нозе, од страна, значи стварно многу добро се користи целиот систем што го имаат поставено. Тука пред возачот има дигитален дисплеј што ми се допаѓа, има неколку различни опции за како да ви изгледа тој дисплеј, дури имате опција да ви се покажува навигација, нормално сите информации кои му се битни на возачот. Тука сега околу практичноста треба да видите дека има бежичен полнаш што е супер. И ќе приметите дека нема USB порт, само приклучок за 12 волти. Ќе си кажете зошто тоа е така? Тоа е така бидејќи се поставени под наслонов за раката. Исто така и тука има еден USB Type-C и еден класичен USB порт. Овој наслон е со две нивоа, значи едно поплитко и длабокото ниво. Секако тука има простор за шишиња, за сокчиња, и тука мора да ги презентирам нашите нови пријатели, тоа е Мистер Шейк, со многу вкусни шейкови, цедени сокчиња, и треба да ги заследите, да отидете кај нив, да се напиете нешто здраво и многу вкусно. И толку од ентиреров, сега може да почнеме со возење. И конечно сега зад воланот Nissan Qashqai доаѓа со 1,3-4 цилиндричен турбо-бензински мотор со mild hybrid технологија. Тоа значи дека имате батерии поставени под сувозачкото сидиште, и тоа не значи дека можете да возите на струја. Туку mild hybrid технологијата тука значи дека тие батерии помагаат во одредени моменти при тргнување, при забрзување, едноставно се надополнува дополнителна енергија која што едноставно му намалува на потрошувачката на самиот мотор. Дали тоа драстично се чувствува? Не, нема никој да не ви кажа дека е mild hybrid, нема ни да знаете дека станува збор за таков автомобил. Дали се чувствува на потрошувачка? Треба да видиме каква е потрошувачката на возило без mild hybrid со слични перформанси. Тука овој мотор произведува 160 конски сили и потрошувачката во моментов колку што гледаме 8,7. Деновиве се движеше од 8 до 9, 5-9 типол, зависи како се вози, колку се вози, но од друга страна прогнозира дека во реални услови би се движела потрошувачката околу 7,5 литри. Дури на проспект кажа околу 5,5, но еве во реалност мене бар ми излегува да кажеме 8,5 литри на 100 км, што пак во поглед на големината на возилото, во поглед на 160 конски сили како перформанси, можам да кажам дека е окей потрошувачка. Имаме 6 степен мануелен менувач и како класичен јапонски бренд, краток, прецизен, добар менувач. Имам една критика, бидејќи често пати ми се случува трета и пета да ги помешам, да е многу тенок просторот од една во друга брзина, но ќе го навикнете и ќе немате никаков проблем. Тука има еден мод, драйв мод, кој што нуди 3 различни режими на возење, тоа се стандард, спорт и еко. Дали има голема разлика во сите тие 3 режими? Да бидам искрен, нека преголема драстична разлика не осетив, ниту во потрошувачка, ниту во перформанси, може би многу минимално на респонзивноста на газта чувствувам разлика, но тоа би било тоа. Во поглед на вожњата, што нуди Qashqai, вака, ако зборам од она што јас го барам, не ми одговара. Зошто? Бидејќи јас сакам малку поспорско чувство, сакам да биде малку постабилен, поцврст, да знам многу подобро што се случува со самото возило. Но од друга страна, Qashqai е наменето за, бар таков заклучок донесов од она што го искусив, бидејќи наменето е за луѓе кои што едноставно сакаат да го добијат она чувство дека вози джип,
за во град. Малку подобра возачка положба со подобра прегледност. Самите да се чувствуваат поубаво, бидејќи се од повисоко. Голем автомобил, фамилиарен, практичен и некој што нема да се замара дали во кривина, задниот дел може да малце да поигра, да биде послободен кога сакате малку по возбудливо да возите. Исто така и при кочење осетив такво движење на задницата, што малку знаеш и да мислаш искрено на одредени моменти, затоа ќе кажам за мојот стил на возење не, ама за еден нормален возач кој што не бара толку возбудливи елементи во возењето, е сосема идеален и тука буквално Кашкај доминира, бидејќи ќе имате еден комфорен, удобен, еден практичен автомобил за секој ден, буквално за секој ден. Имам уште еден позитивен коментар за него, тоа е самиот волан, како дизајн е стварно многу убаво легнува на рака. И самата возачка положба многу ми се допаѓа, бидејќи буквално ништо друго не би сменил. Некој пат знам да се почувствувам во други автомобили да зашто воланот не го направиле вака, погоре подоле да може да оди. Едноставно тука ми е стварно идеално. Но од друга страна, како што кажав за возните карактеристики, управувачкиот систем е прецизен, да, имате одредена контрола, но не е баш така респонзивно како што јас го очекувам. И како што видовте можеби сега од малово мрдање се чувствува одредено клатење на возилото, да, висок е издигнате, но едноставно очекував да биде така стегнат, не знам, можеби пошто сум фан на Nissan GT-R, па очекував дека тие гени ќе ги има и тука, но добро, Кашкај е скроз една друга приказна. И сега доаѓаме до моментот колку чини се тоа? Панорама, грејачи на седишта, грејачи на волан, дигитални дисплеи, буквално се што можете да замислите за едно модерно возило и практично да ви биде, да го имате. Сето ова чини 34.000 евра. Во поглед на цената, дали е високо, дали е ниско, дали е таман, оставам на вас да одлучите и ми кажете во коментар, или во поглед на некои други негови ривали, дали сметате дека вреди или не вреди одредена работа плюс или минус во цената. Чекам во коментари и се гледаме наредна недела. Чао!